Во рамки на прославата на Европскиот ден на соработка 2014, ИПА програмата за прекогранична соработка меѓу Бугарија и Македонија организира фотоконкурс „Убавината на прекограничниот регион“. Конкурсот е отворен до 17 септември годинава и на него заинтересираните аматери и професионални фотографи можат да учествуваат со свои фотографии во сите категории, односно пејсаж, луѓе, настани и друго. Фотографиите треба да се снимени на територијата на прекограничниот регион, односно во североисточниот, источниот и југоисточниот регион во Македонија и областа Ќустендил и Благоевград во Бугарија. И областите Ќустендил и Благоевград во Бугарија. За да се квалификуваат на конкурсот, предложените фотографии треба да се испратат на електронската адреса thebeautyofcbr@gmail.com. Сите фотографии мора да бидат во електронски JPEG формат со широчина од најмалку 1000 пиксели и максимална големина до 5 мегабајти. Дозволени се само корекции на бојата и острината. Фотографиите кои имаат други видови на интервенции нема да бидат прифатени. Еден учесник може да учествува со неограничен број фотографии. Забрането е да се доставува фотографија со навредлива или порнографска содржина. Фотографиите кои ќе ги испраќаат учесниците мора да бидат со регулирани авторски права, односно тие да бидат автори на фотографиите. Јавно гласање за најдобрите фотографии ќе се врши на Facebook страницата на ИПА програмата за прекогранична соработка. Жирито од експерти и гласовите на посетителите ќе ги утврдат финалистите за кои ќе се гласа на страницата од 6 до 14 септември. Секој корисник може да додели еден глас. Победничките, заедно со избраните фотографии, ќе бидат изложени на изложбите што ќе се одржат во Штип и Благоевград во септември, како дел од прославата на Европскиот ден на соработка.